Да се повлече европското знаменце од предлог законот за јазиците, бараат пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, кои остро реагираа законот без поширока јавна дебата да се најде на расправа пред Комисијата за европски прашања. Мнозинството го одби ваквиот предлог на пратеникот Антонио Милошовски, а одбиено беше барањето и на пратеникот Илија Димовски за предлог законот за употреба на јазиците да се расправа прво на матичната комисија за политички систем. Според Милошовски, расправата на оваа комисија е класична политичка злоупотреба, затоа што предлог законот нема никаква допирна точка со акт на Европската Унија, туку е резултат на политички договор. Неуставноста зад знамето на Европската Унија. Нека крене еден рак и нека каже од дипломатите кој европски акт, која регулатива и директива на ЕУ, под кој број Милошевски, да не ги злоупотребуваме гостите, молам. Држете се на процедуралното. Вие тука ги имате донесено како Држете се на процедуралното. Овде имаме злоупотреба од ваша страна на европското знаменце. Јас не злоупотребувам ништо, само укажувам дека европското знаменце е злоупотребено како смоквин лист кој што има за цел да го покрие политичкиот договор кој што е насилно кршење на уставниот поредок за носење по скратена постапка без јавна дискусија на закон што е спротивен на Уставот на Република Македонија. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ побараа и поширока јавна дебата и реагираа зошто на комисиската расправа не се поканети експерти, професори од Институтот за македонски јазик, како и професорките Селјановска, Чулявкова или Ванковска, за како што истакнаа да го кажат своето мислење. За пратеникот од ДУИ Џевата Деми пак, употребата на албанскиот јазик по овој закон не е против македонскиот, туку само им помага на албанците да ги остварат своите загарантирани права. Не е добро за државата. Не е добро за граѓаните. Не е добро за сите нас. Зависно од моменталните позиции да завземаме ставови. Јас сум убеден, за среќа, и владата на Република Македонија е убедена дека доколку една заедница, во овој случај албанска, се чувствува дека едно негово право не е целосно изреализирано, да најдеме начин да го надминеме, не на штета на другите. Овој закон не е против македонскиот јазик. Овој закон не е против турскиот јазик. Законот со европско знаменце во комисијата ќе се разгледува 3 дена. Потоа истиот оди на пленарна седница, откаде што треба да се врати во комисијата за европски прашања на второ читање. Со законот за употреба на јазиците, меѓу другото, се предвидува во сите државни органи, централни институции, јавни предпријатија, агенции, дирекции, установи и организации што вршат јавни овластувања, службен јазик покрај македонскиот и неговото кирилско писмо да биде јазикот што го зборуваат 20% од граѓаните. Книжните и кованите пари, како и поштенските марки согласно законот, ќе содржат символи кои што ќе го представуваат културното наследство на граѓаните што го зборуваат македонскиот јазик и албанскиот јазик. Предвидено е двојазични да бидат и униформите на полицијата во општините каде што живеат 20% албанци.